Ветувањето дека до крајот на годинава ќе лансира 14 електрифицирани модели во Европа, Форд го покрепи со инвестиција од 42 милиони евра. Повеќе од половина од парите ќе се потрошат за две линии за литиум-јонски батериски модули во фабриката во Валенсија, кои треба да започнат со работа во септември. Остатокот ќе биде инвестиран во развој на хибридните S-Max и Galaxy, кои заедно со Куга ќе се произведуваат таму. Сите три модела ќе го имаат истиот 2,5-литарски мотор со 200 коњски сили, спарен со автоматска трансмисија. Деталите за неговиот електричен дел не се објавени. Предност на моноволуменците е што ќе бидат понудени и во верзии со седум седишта кои, кога нема да се користат, ќе ослободат товарен простор од 2200, односно 2340 литри.